Проектот доживотно учење се провлекува низ години, меѓутоа секоја година и секоја нова програма нуди и нови содржини. Што овој пат Институтот за развојна заедница преку проектот доживотно учење ќе им понуди на заинтересираните? Така. Да, ние имаме програма доживотно учење, но имаме и проект кој што се нарекува доживотно учење или lifelong learning. Како што знаете, многу е актуелно учење на далечина. Тоа може да се сретне секаде сега, нели, дека постојат курсеви и така натаму, но сакавме да одговориме на прашањето како една организација, институција, па дури една ТВ станица, например, како може да овозможи на тие што сакаат да бидат дел од одреден процес, активност, проект или нешто да научат, како тоа да го воведат во пракса. А целта е да дизајнираме еден прирачник, односно гайд, што го нарекуваме на англиски, кој што ќе може секој еден и кој што и нема, да речеме, напредни познавања од информатичка технологија, да може да го земе пред себе и следејќи го тој прирачник да воведе во нивната организација или институција учење на далечина. Тоа го работиме со нашите партнери од Шпанија, од Германија, од Франција и од тука од Скопје. Така да тоа е во напредна фаза, веќе го има, првичната верзија е веќе изработена. Обезбедивме тренинг, сега наши колеги беа во Шпанија, каде што се тој гајд, односно прирачник се тестираше. Очекуваме дека на наредната средба што имаме во Германија во ноември, очекуваме дека тогаш ќе се финализира и се надеваме до крајот на годинава да биде понуден на сите оние кои што сметат дека може да имаат придобивки. Тоа е навистина нешто многу интересно, затоа што се обидуваме на многу лесен и едноставен начин да објасниме како може да се воведе учење на далечина. Дали овој прирачник ќе биде достапен само за тетовци или пак ќе одите пошироко во регионот? Привлекува многу внимание, значи сигурно дека не е само за Тетово, не е само за Македонија, тоа е прирачник кој што ќе биде достапен на европско ниво, така и налагаат и правилата од Европската унија затоа што е финансиран од нивна страна. Навистина со нетрпение се очекува и не дека ќе биде единствен прирачник, но ќе биде, но се обидуваме да земајќи ги во предвид сите искуства до сега, направивме една анализа на заинтересирани страни и претходни искуства, мислам дека успеваме да одговориме на сите оние моменти или слабости кои што постоеле претходно, така да ќе биде, да, ако може така да речам, навистина едноставно, во еден здив да се земе, да се прочита и да се примени тоа што ќе биде представено. Кога е крајниот рок да биде завршен прирачникот? Проектот завршува 28 февруари 2018 година. Ние се надеваме дека до крајот на годинава прирачникот ќе го имаме и ќе биде споделен преку социјалните мрежи, веб страници. Мислам дека ќе има и презентација на која што ќе ја запознаеме јавноста, така да ќе бидете информирани, се надеваме и преку вас. Се надевам дека овие проекти успешно ќе завршат, а за оние останатите кои што се во подготовка во некоја следна пригода.